Македонија добива свое место во една од највозбудливите емисии на денешницата, враќањето на човекот на месечината. Нашата соговорничка Мартина Димовска од Кичево е дел од тимот на НАСА во Хјустон и работи на програмата за човечко здравје и перформанси во рамки на мисијата Артемис. Незината приказна е инспирација за многумина, а незината работа е дел од историјата што се пишува токму сега. Мартина, ви благодарам што сте дел од утринската програма на македонската телевизија. Благодарам, Мартин, за поканата. Навистина ми е чест да бидам тука. Мартина, како изгледа еден ваш работен ден во НАСА и на што точно работите во рамките на програмата Артемис? Со оглед на тоа што јас сум вработена пред не цел месец дена, еден ден во НАСА е најчесто многу динамичен и за мене барем представува ден исполнет со многу тренинзи и многу учење, затоа што овие информации што ги работиме не се толку јавно достапни. Исто така вклучува многу координација, многу состаноци со различни тимови, работа на технички и на програмски прегледи и посетување на експерти и прибирање на експертски мислења за да се направи еден добар опсек на целата мисија и сите оние проблеми што може сите оние проблеми што може да се случат доколку не сме внимателни за некои етапи на било која фаза, дали е тоа вселенското одело, дали е тоа капсулата и слично. Јас работам во директоратот на Human Health and Performance во Джонсонс Вселенскиот центар и мојата улога е поврзана тесно со човечкиот фактор во вселенските мисии. Односно здравието, безбедноста, перформансите на астронавтите и тоа е голем опсек. Не е само Артемис, туку е и комерцијалните вселенски станици што добро ќе доаѓаат, меѓународната вселенска станица, како астронаутот живее и ќе живее на месечината, како астронаутот ќе се чувствува во оделото, како астронаутот ќе биде заштитен во екстремни услови и средини. Работам како програм Human Systems интегратор, односно интегратор на човечки системи во програмите, што значи дека мојата работа е да се осигура дека сите системи, мисии и програми го земаат во предвид човекот, односно астронаутот. А тоа вклучува стандарди за здравје, за безбедност, услови за живот и работа во Вселена и секако координација со многу програми како HLS или Human Learning системот и други програми кои што се дел од оваа Артемис архитектура. Со поедноставни зборови, нашата работа е да се осигуруваме дека кога астронаутите ќе одат на месечината или понатаму кон Марс, сите системи се дизајнирани така што човекот може безбедно и успешно да работи и да живее во тие услови, да биде најзаштитен што може. Што значи да се биде дел од мисијата Артемис, тоа што всушност представува враќање на човекот на месечината по повеќе од 50 години? Навистина е тешко да се опише со зборови. Ова е животен опфат што мене ми требаше цел живот да го достигнам овој кариерен пат. Артемис 2 е првата мисија со астронаути која што ќе патува на месечината од 1972 година, од Аполо времето, и да се биде дел од тим што работи на програми како Артемис и да се биде дел од една нова ера на човечко истражување за Вселената, за мене е чест и голема гордост. Артемис не е само една мисија, туку е цела архитектура и план за долгорочно човечко присуство на месечината, изградба на база на месечината и подготовка за едни мисии кон Марс, и мислам дека да се работи на нешто што ќе остане во историјата како толку важен подвиг е огромна чест и огромна одговорност за мене. Кажавте и претходно дека работите на здравието и перформансите на астронаутите. Со какви предизвици најчесто се соочувате во таа област? Една од најголемите предизвици е што човечкото тело не е создадено за живот во Вселената, тоа се многу екстремни услови. Во микрогравитација астронавтите знаат да губат мускулна маса, густина на коски, имаат промени во видот, во кардиоваскуларниот систем, во имунолошкиот систем, во психолошката состојба и слично. Има многу етапи на човекот што треба да се прилагодат или пак да ги направиме поудобни и побезбедни. За мисии кон Месечина и Марс, астронавтите ќе бидат многу подолго време во Вселената и подалеку од Земјата. Не се во Лео, односно Lord Orbit, за да бидеме многу блиску до нив. Ќе не можат одма да пристапат кон било каква помош што ќе биде поврзана со Земјата. Што значи дека ние мора да размислуваме многу подолгорочно за медицинска поддршка, за исхрана, за вежбање, за спиење, за радијација, за психолошка состојба и така натаму. Нашата работа е да ги разбереме тие ризици и да помогнеме во дизајнирање на самата мисија и на сите системи што ќе ги намалат тие ризици колку што е можно повеќе.
Мартина, и во самата најава кажав дека по потекло сте од Кичево. Како изгледаше вашиот пат од Кичево до НАСА? Кои беа клучните чекори и одлуки? Мојот пат не беше директен и воопшто не беше лесен, навистина голем предизвик. Имав доста долг пат низ студии, поминат низ студии, каде што работев на едукација, меѓутоа и на доста различни истражувања, се вмрежив во аналогни астронавтски мисии, меѓународни проекти и организации што навистина активно творат за прашања и одговори поврзани со Вселената. Една од клучните чекори беше образованието за мене, меѓутоа и сите оние можности што ми ги обезбедија тие меѓународни организации и тие проекти. Многу важно беше поддршката не само од дома, туку и онаа поддршка од меѓународната од меѓународната заедница. Така што, иако немав системска поддршка од дома, ни немаме Вселенска агенција, ни немаме астронаути, ни немаме ни обсерваторија, многу ми беше битна поддршката од кругот што константно веруваше дека јас можам ова да го направам. Меѓутоа, додатно на тоа, сите конференции, истражувања, проекти и градење мрежа на луѓе што може да ти отворат врати во индустријата и гледаат дека си компетентен е многу важно. Така да ова не е кариера што се гради преку една работа или една апликација, туку треба многу години на напорна работа, проекти, волонтирање, истражување и упорност. Колку е важно за вас што сте една од ретките македонки вклучени во вакви глобални вселенски проекти? За мене е многу голема чест, но и мислам дека голема одговорност. Ова е многу одговорна позиција. Јас секогаш велам дека не сум тука само како индивидуалец, туку и на некој начин јас се представувам мојата држава, Македонија и Балканот. И сите млади луѓе што мислат дека ваквите работи се невозможни од мала земја, го представувам и тој сон, да им покажам дека колку да е тежок тој пат, колку и да е неверојатен за многу, сепак може да се достигне. Мислам дека е важно младите во Македонија да знаат дека иако е тешко и не сте родени во држава што има Вселенска агенција и што работи на големи вселенски проекти, иако патот е потежок, тој не е невозможен. Мартина, и за крај на нашиот разговор, што би им порачале на младите од Македонија и од Балканот кои сонуваат за кариера токму во науката и во вселенските истражувања? Да се подготват дека ќе биде можеби потешко, но да не се ограничуваат од каде доаѓаат. Науката и Вселената се меѓународни области, со меѓународни тимови. Ако сте доволно упорни, љубопитни и работите постојано на себе, можеби и може да најдете пат. Сега веќе има човек на кој што може да се ослона за совет и за веќе тој пат е изоден на некој начин да може да го достигнат и тие. Многу е важно да учат математика, физика, хемија, инженерство, медицина, компјутерски науки, но и да го градат својот карактер. Интегритетот е доста важен во вселенските мисии, колку си отворен за нови знаења и за поддршка на твојот екипаж, на твојот тим, на твоите луѓе. Да работат на проекти, да учествуваат на надпревари, да волонтираат во програми, истражувања, соработки и во нивната заедница. Само така ќе се изградат како еден целосен човек со многу повеќе бенефити од само инженерска диплома. И да не се откажуваат, тоа е најважно. Патот до ваквите работи е многу долг и напорен, но ако навистина го сакате тоа и го правите тоа, вреди секој чекор. Мартина, ви благодарам што утрово бевте дел од утринската програма Македонија наутро на јавниот сервис и ви посакуваме многу успех во вашата работа. Ви благодарам, Мартин, беше чест.